трудно е да бидеш млад крато? Интересно прашение, често не знаемо точно какво да отговорим, а яки кажу дека аз съм такъв тип на човек, що мене природата укратово ме много ми се допага. После природното и културното наследство много ми се допага. Миро и спокой е той, що ме задържи в дека. Да, фалят много работи, фале много отдело на можности за млади и диспонување на своето слободно време. Ако пращате други млади луѓе, ќе кажат дека фалат и журки, добри места за журки исто такой. У глобала тој са можностите за вработување на младите се малку помали од дека, ама јас се надевам дека у иднина тој ќе се подобре. Како младен заврши во малото градче со оглед на успехот како капацитет студент со просек 10.00 на Универзитетот Гоце Делчев во Штип? Со толку многу понуди за работа во поголемите градови и во странство, зошто се одлучи сепак во родниот град? Така, прво ќе почнам со тоа што уште пред се запишам на студии, јас многу го сакав Кратово и целото културно и природно наследство што го има Кратово. И од таа причина се одлучив да се запишам првенствено на факултетот за туризам и бизнес логистика. Понатаму, во текот на моите студии на вистина навлегов во приказната за туризмот и угостителството и може да кажем дека се што работев како истражувања на факултетот беа првенствено во почетокот нормално за Кратово, за кратовската култура, кратовското културно наследство и така натаму. Имав, како што кажавте, доволно понуди и искуство и во странство и тука и имав повеќе понуди за работа, но сметав дека треба да дадам нешто на градот од каде што потекнувам, од каде што имам започнато. Првенствено, тоа се однесува на кратовскиот туризам и угостителство. Би кажал дека кога се одлучив да се вратам во Кратово, имав и тогаш неколку понуди за работа и тука и во странство и во други поголеми градови во Македонија. Но сепак ова можност што ми излезе да работам со млади луѓе, со ученици, беше една од најприфатливите и највозбудливите, а и во секој случај најпредизвикувачки. Сметав дека и се уште сметам дека моја задача е во моментот да придонесам колку што е можно повеќе за развој на угостителството и туризмот во Кратово. Слушнавме дека имаш часови каде имаш мотивациони предавања на своите ученици. Како ги мотивираш учениците? Така, на работата со млади луѓе, со ученици на вистина предизвикувачка, како што кажав, и баш работам со ученици кои што се во тинејџерска возраст. Споделувањето на моето искуство, што го имав во текот на моите студии, во текот на мојот живот, во текот на моето неформално образование исто така, придонесува барем делумно да им пренесам на учениците што е да се работи во угостителството и туризмот првенствено, а дополнително како да се биде активен граѓанин на обштеството. Битно е во овој период да се стекнат со што е можно повеќе знаење, вештина, искуство, за да можат понатаму само да ги надоградуваат и да успеат што е можно повеќе во животот. Мотивот и мотивацијата се секогаш првичниот елемент кој што треба да им се даде на младите луѓе и насоката, со цел да бидат насочени кон она што ќе го работат во иднина или пак начинот на кој што ќе го живеат со живот понатаму. Како се одвиваше наставата, поточно практичната настава во училиштето и активизмот за време на пандемијата? Тоа беше еден многу, како да кажем, несветлив период за сите нас, уште од самиот почеток. Имавме насока кога почна пандемијата да продолжиме нели со сите активности онлайн, меѓу што и практичната настава. На реално практична настава онлайн не можев ни да замислам како ќе се одвива, па мораше да барам алтернативи. Јас во тој момент се одлучив да искористам технологијата и социјалните медиуми пред се. За време на практичните часови учениците, баш кога почна пандемијата првата година, тоа беше последното тримесечие, со учениците договоривме дека ќе снимаат дома како готват.
и ќе ми спраќаат видеа. И баш со некои класови успеавме да направиме. Имам зафатена, предпоставувам дека од над 500 видеа, каде што, кои што младите ми ги имаат испратено с учениците, како што готват дома на најразлични јадења. Некои беа според тематиката што имавме, некои беа од слободна, по слободен избор на учениците и така натаму. Понатаму, еве, јас во текот на пандемијата стана и TikTok доста актуелен, доста актуелна алатка, па така јас се одлучив да ја снимам и да видам и уствари всушност видов дека има навистина добар едноставен софтвер за едитирање видеа, па така се одлучив и да се приклучам таму и таму да почнам да ги да објавувам видеа, кратки видеа од работата на учениците. Кој е фокусот на твојата струка, на кој дел најмногу насочуваш енергија? Многу интересно што гостителството е на и туризмот секако е една обемна на тематика која што има многу насоки на кои што можеш да одиш. Понекоја си случајно се од секогаш ја сакав македонската храна и она што го предавам тука е точно македонската кујна, односно предмет национална гастрономија. Профилот на ученици кои што се образуваат тука се ученици угостителски техничари за рурален туризам, па од таа причина фокусот е на традицијата, фокусот е на националната гастрономија и на македонската кујна. Јас потекнувам од традиционално семејство каде што секогаш се правила нормално и традиционална храна, па ова беше едно еден дополнителен предизвик за мене да тоа го работам. Јас и во текот на моите часови работиме за традиционална храна која што е на целата територија на Република Македонија, но исто така и локална храна, односно храната која што е карактеристична за Кратово. Така што јас сум доста фокусиран и на локалната храна и на локалните специјалитети кои што навистина ги има во огромен број. Колку значи автентичната храна за промоција на Кратово како град? Наистина добар дел од туризмот представува и гастрономијата и особено привлечна за сите туристи е гастрономијата на Кратово. Кажав и претходно дека навистина е многу обемна тема за која што може да зборуваме гастрономијата, но кога зборуваме за Кратово, не себично ќе кажем дека имаме многу специјалитети кои што се само карактеристични за кај нас или пак се ги правиме на некој специфичен начин. Еве ќе спомнеме кратовската пастармајка, понатаму воденикот, катмерот, понатаму можеме да зборуваме за манти, тоа е еден интересен специјалитет исто од тесто кој што се подготвува со многу лук и кисело млеко. Понатаму можеме да зборуваме за сарми, претежно од лозов лист, во триаголна форма, можеме да зборуваме за најразлични јани, да зборуваме за баклави кои што се со сукани кори, можеме да зборуваме за кацаната сол, која што се подготвува тука во Кратово и е еден од брендираните знаци на Кратово, заедно со пастрмајката, можеме слободно да кажеме, и така натаму. Армакот не би требало да го заборавиме, тоа е еден десерт кој што го подготвуваме за секоја прочка и всушност со него бараме прочка. Има многу да се зборува за кратовската гастрономија, за кратовските јадења и мислам дека не е толку добро да се зборува, колку што да се има можност да се проба. Затоа јас би препорачал сите што доаѓаат во Кратово да обавезно да отидат во некој од локалните ресторани и да пробат пред се пастармајка, но и други специјалитети. Пастармајката е доста карактеристична за поголем број на градови од Македонија, иако имаме разлика. Пред се кај нас е пастармајка, во другите градови претежно се вика пастармајлија и разликата е во тестото, пред се и во место кое што се користи. Само од име пастармајка си доаѓа од зборот пастрма, тоа нели е овчо месо претежно и во Кратово, бидејќи било
до скоро време, односно до пред некаде 100 години имало голем број на турски семејства и поради муслиманската вера било забрането користење премногу на свинското месо и претежно се користело пастрмата. Но со текот на времето кратовските мајстори успеале овој специјалитет да му дадат уште еден подобар тон, тоа да се користи сушено месо, свинско претежно, кое што го сушат на традиционален начин, особено во старите кратовски куќи и селски куќи во Кратово. Уште би сакал да дадам, еве, кога доаѓате во Кратово, има неколку локални водичи што може да ве спроведат низ Кратово и да пробате нормални дел од гастрономијата. Покрај мене, тука би ги споменал и Лиде Стојановска и Марија Стојановска. Исто така би било да ја посетат сите што ќе доаѓат во Кратово, едно куќе Шанчева, која што навистина го нуди духот на традицијата во една стара куќа која што е 300 години и таму можете исто така да пробате дел од националната гастрономија, односно од кратовската култура. Која е твојата порака кон младите? Имам многу работи тука што може да ги кажам, но јас би рекол дека би требало младите да се насочат навистина кон она што го сакаат и да вложат многу труд за да успеат. Можностите ги имаат на секаде, дали тоа ќе биде тука или надвор од Кратово или пак од Македонија, без разлика, но во било кој момент од животот сметам дека треба да вратат на некој начин, односно да придонесат за местото од каде што потекнуваат.